Вчера најавив, а денес сакам да повторам огромната промена што ја нудиме. Државните енергетски компании ги даваме во рацете на граѓаните, таму што и припаѓаат. Граѓаните стануваат акционери на енергетските компании по овие избори. Висок процент од вкупниот број на акции во државните енергетски компании ќе се поделат еднакво на сите граѓани. Секој граѓанин, вклучително и децата, ќе добијат по најмалку од вредноста на енергетските компании или 500 евра за едно четиричлено семејство. Ќе ја задржиме евтината струја во наредните 4 години, а во наредните 4 години за 100% ќе ги покачиме капацитетите на обновливите извори на енергија и со тоа ќе дојдеме до 60% од вкупната потрошувачка во државата. Европскиот зелен договор и ние ќе го примениме, а тоа значи до 2050 година да нема штетни гасови од фосилни горива. За тоа им пречи на ВМРО-ДПМНЕ. Да нема нови мали хидроелектрани од кои што прават профит токму тие, особено во заштитените подрачја и националните паркови. Нашата визија е зелена Македонија, како здрава животна средина за граѓаните, чиста вода за пиење во секое населено место, одржливо управување со отпадот, расчистување со оние диви депонии кои што им сметаат на сите граѓани, пречистување на отпадните води, здрава почва, здрава храна, здрав живот и здрава Македонија.